Отворено писмо до сите субјекти од политиката за можни злоупотреби на државните ресурси во период на избори испрати вицепремиерката Славица Граковска. Испратив отворено писмо до сите субјекти, без разлика на кое ниво на власт се, да ги потсетам за обврските кои што ги имаат и дека треба да прават разлика помеѓу партиски и државни активности и дека не смее да се употребуваат државни ресурси за во партиски цели и намени во текот на кампањата. Досега се постапувало по сите пријави, а Граковска се надева дека претходните опомени ќе бидат пример за сегашното користење на ресурсите. Од страна на владата до сега и како кабинет сме постапувале за сите оние наводи кои што сме ги добиле, без разлика дали од медиумите или од Државната комисија за спречување на корупција или од граѓани. Меѓутоа се надевам дека сите тие постапки што сме ги имале и опомените што сме ги дале во таа насока ќе бидат едно предупредување за останатите за тоа како и на каков начин треба да се однесуваат во овој период. На прашањето до кога функционерите ќе се појавуваат на промотивни настани, Граковска одговори. Сѐ што е во законската рамка е дозволено, заради тоа што станува збор за дел од секојдневните обврски на функционерите. Меѓутоа, кога ќе почне официјално кампањата, веќе се знаат строгите правила на игра и кој како и зашто смее да се појавува и што треба да презентира и што да користи од ресурси. Граковска денес потенцираше дека според неа е некоректно да има поголема разлика помеѓу просечната и платата на функционерите, особено во време во кое живееме сега.